Медиумите, само за благодарам за вашето денешно присуство на новиот отворен градски базен. На општо задоволство може да ги информираме граѓаните на градот Куманово дека денеска во 10 часот стартувавме почетен ден, како што сами може да приметите вие и вашите објективи дека посетеноста е огромна. Моментално е 12 часот, 2 часа работи базенот, а веќе се продадени над 250 карти. Ова уште еднаш потврдува дека вакво нешто, ваков објект му беше потребен на градот. Инвестицијата е итекако значајна за граѓаните на градот Куманово. Потенцираме дека цените се крајно популарни за деца до 7 години, со присуство на родители е бесплатно, од 7 до 14 години картата е 75 денари и за повозрасните тинејџери над 14 години картата е 150 денари. Денеска стартуваме, работиме до 18 часот, за викендот исто така, секој ден базенот е отворен, ги повикуваме граѓаните да дојдат и да ги уживаат благодетите на овој нов објект кој што е изграден од средствата на локалната самоуправа. Дали има да Секако, крајно професионално, имаме амбуланта, 20 спасувачи и имаме тим од Црвениот крст, бидејќи работиме според оние пропозиции кои што ги наметнуваат релевантните институции кои што се потребни за вакви отворени базени. Она што се наметна како прашање деновиве, дали се издава фискална сметка за продаден билет? Секако може да се уверите, имаме си служба која што работи на тоа и нормално ја запазуваме таа фискална дисциплина која што треба да работи, бидејќи како што знаете, моментално општина Куманово го стопанисува објектот до донесување на одлука на Советот на општина Куманово, која што ќе биде на 31 август, при што потоа ќе биде преземен овој објект од страна на јавното претпријатие Чистота и зелени. Кој продава пијалоци и храна? Која е фирмата? Тоа е Чистота и зелени да продава, стопанисување, продажбата на билети е под општина Куманово. Други прашања? Ќе има ли ноќно капење, ќе се организираат ли посебни манифестации? Секако, секако имаме во план да направиме богата програма, а нормално од 15 септември на општо задоволство ќе се отвори затворениот базен во целосна експлоатација и употреба. Благодарам.